Повеќе илјади граѓани од целата држава денес беа во Берово по повод празникот Успение на Пресвета Богородица, кој најмасовно се прославува во овој град. Втора година како доаѓаме. И убаво е многу, многу ни се харесува. Супер е, многу народ, убаво јадење, се дават. Што значи за вас у црквата? Многу убаво, многу. Благодарни сме, народ, да треба да се поштува. И така, ние од Виница. Виница. Да. А што значи за вас овој празник? Па, што значи, добро е, убаво се. Манастирчето посетува се, е многу убаво. Денешната традиционална прослава опфаќа и културно-забавен дел, но и традиционален манастирски ручек, кој годинава беше гравче со телешко, а кој се подготвуваше во 66 казани. За колку денеска, колку казани се прават? 65 казани. За колку луѓе е тоа? За едно 1000 луѓе. Манџа, телешко со грав. За 1000 луѓе. Па може и повеќе. Не, сега не знаеме колку ќе дојдат. Лани немаше, полани немаше, оти беше короната и сега почнаме да. Рецептот не се кажува? Не. Не се кажува.